Од понеделник 19 декември, Општина Македонска Каменица ќе започне со исплатата на финансиската помош за сите првачиња запишани во основното училиште Свети Кирил и Методи и за средношколците запишани во прва година во средното општинско училиште Миле Јаневски Џингар. Во меѓувреме во понеделник ќе биде објавен и јавен повик за финансиска поддршка на еднородителски семејства и деца без родители.